Државата вети изградба на основно училиште во Идризово, но процесот за обезбедување на документацијата се одложува. И министерот за образование Арбар Адеми потврди дека не е доставена документација. Тој дури вели дека училиштето не може да биде изградено за толку краток период како што било ветано. Прочештена е школас на Идризов, комуна на Газибабас. За прашањето за училиштето во Идрисово, Обштина Газибаба, немаме заклучоци од владата. Обштината има свој обврски, се уште не се доставени документите. Вам би се познати моите изјави уште од почетокот, кога реков дека за толку време, за 2 или 3 месеца, не се прави училиште. Уште првиот ден го кажав тоа. ТВ-21 побара одговор од Обштина Газибаба, но никој од таму, ниту градоначалникот Борис Георгиевски не ни одговорија. Од друга страна, родителите се чини како да ги изгубија сите надежи за изградба на училиштето. Ризван Сефери, револтиран, вели дека ветувањето било лажно. Според мене, ништо од тоа школа. За овие 20 години не знам колку пати не излажа. Сега веќе не ме интересира. Дури да се отвори објектот, моите деца не ги запишувам таму. Ако треба и под кирија ќе седам во Скопје. Не го прифаќам тоа училиште, за мене не е прифатливо ниту вредно, бидејќи се е направено со манипулации од страна на градоначалникот. И Байрам Бејта од Советот на родители поседува договор што го имаат подпишано градоначалникот Борис Георгиевски и членовите на родителскиот совет. Според овој договор, Обштина Газибаба до 31 ноември треба да ги достави потребните документи во Министерството за образование и наука. Тогаш децата ќе ги повлечеме од Огњанци. Во една точка од договорот, која ја прифати градоначалникот, беше ветено дека тој ќе најде решение за учениците. Тој се обврза да отвори паралелка во Петар Петрович и Негош во Јурумлери на албански јазик. Инако, откако овие 11 ученици изгубија 2 месеца од наставата, тие на крајот почнаа да одат во училиште. 9 од нив одат во основното училиште Кочорацин во Угњанци со организиран транспорт од Обштина Газибаба, а 2 други одат во училиштето во Чаир.